Под мотото „Револуција без институционална револуција“, утре со почеток во 17 часот и 30 минути од плоштадот Македонија ќе се одржи 81-та велосипедска критична маса во Скопје, со која иницијативата на Точак и поддржувачите одбележуваат 7 години од првиот ваков настан. Организаторите велат дека овој слоган е одбран бидејќи ја рефлектира седумгодишната борба за подобри услови за сите кои возат велосипед, кои од ден на ден се побројни на улиците, но за жал и разочараноста од институциите, кои не го следат истото темпо во однос на воведување на промени, подобри закони, подобра инфраструктура и безбедност во сообраќајот. Дел од најважните барања кои ги издвојува иницијативата и кои биле упатувани до институциите на кои е посветен овој седми роден ден се: донесување на правилник за проектирање велосипедска инфраструктура кој е во процедура, изработка на стратегија за велосипедски сообраќај на ниво на држава, на градско, но и на меѓуградско поврзување, имплементирање на современ автоматизиран систем за изнајмување велосипеди во Скопје, па и во другите поголеми градови, паркингот за велосипеди да биде задолжителен за сите нови објекти, како што е задолжителен паркингот за автомобили, поврзување на Скопје по текот на Вардар по целата должина од двете страни од западниот и источниот крај на градот. На Точак повикува сите кои возат велосипед или ги поддржуваат овие барања да се придружат утре, 29 мај, па заедно да ги упатат до одговорните, да направат роденденски протест со возење низ улиците и да се одбележи седумгодишната борба за достојни услови.